Наредниот викенд, на 27 август, во Охрид на самото шеталиште ќе се одржи меѓународен боксерски турнир во чест на боксерската легенда Алекс Огненовски. А боксерскиот клуб од Штип Pink Panther, освен што ќе настапи, се јавува и како технички коорганизатор на самиот настан. Веќе имаме потврдено најавено 7 држави, боксери од 7 држави, меѓу кои се за прв пат имаме отворено соработка со скандинавските земји, значи овде ќе бидат представници од Шведска, ќе имаме представници дури од Африката, Еритреја, ќе имаме представници од Аустрија, имаме представници од Хрватска, од Србија и од Албанија. И нашите боксери, да, се разбира од Македонија секако. Со оглед на тоа што ние имаме во Штип веќе искуство со организација на регионалната лига, имаме искуство организација на турнирот Јордан Мијалков веќе традиционално неколку години поред кој го одржуваме во Штип, ќе бидеме како на еден начин исто така на соработката со меѓународната боксерска фела, ќе бидеме на еден начин основачи заедно со боксерската екипа од Охрид, основачи на една традиционална, се надеваме во иднината, традиционална боксерска манифестација. Од боксерскиот клуб Pink Panther од Штип, најверојатно ќе настапи Александар Панов. Од регионалните боксери од истокот, можеме да кажеме, еве од нашите штипски боксери, би требало Александар Панов да биде боксерот кој ќе биде воведен меч или уводна борба по наше за на самата манифестација, но со оглед на тоа дека станува збор за националните тимови во сениорска конкуренција, ние во Штип немаме сениори боксери моментално, имаме боксери од Прилеп, боксери од Охрид, боксери од Куманово, така да имаме еден добар тим на македонски боксери кои би биле представници на македонската боксерска елита на престониот меч. Настанот можете да го проследите ексклузивно на програмата на Mnet телевизија на 27 август со почеток од 19 часот.